Науката е движечка сила во секое општество. Без наука нема развој, но поразителен е фактот дека Македонија има научници кои не се доволно финансиски стимулирани, сметаат универзитетските професори. Иако во светот се зголемуваат вложувањата во истражувања, земите во развој се уште инвестираат помалку од 1% од нивниот бруто домашен производ, вели ректорката на УКИМ Билјана Ангелова. Понеразвиените земји, односно земите во развој, се уште инвестираат помалку од 1% од нивниот бруто домашен производ во истражување и развој. Во оваа група е Македонија. Со инвестирање во истражување и развој од 0,3% од бруто домашниот производ. За да се задржат младите научници во државата, потребни се пред се финансиски средства, но поразителен е фактот дека буџетот за наука предвиден за оваа година е еден од најниските во последните години, посочуваат повеќе универзитетски професори. Знаете ли колку издвојува последните 15-16 години државата за наука? Бројката е 1 милион евра. За сите науки во Македонија, вклучувајќи ги и платите за научните институти. Извојувањето на средствата од БДП во ЕУ расте, за да во 2021 година изнесува дури 2,27%, што како процент е неколку десетина пати поголем од нашиот. Патуваме апел овие работи да се променат уште веднаш, доколку сакаме да фатиме приклучок со развиениот свет. Сепак, и покрај тоа што не се вложува доволно, Македонија е на солидно ниво кога станува збор науката и научните истражувачки дејности во државата, тврди ректорот на Штипскиот универзитет Дејан Мираковски. Ние како држава и немаме соодветно на ниво на ресурси и на финансирање, меѓутоа, ако го споредиме тоа што го имаме со тоа што е излез или од научна продукција кај нас, сепак сметам дека сме сосема солидни. Инаку, денес се одбележува Светскиот ден на науката и по тој повод беа доделени признанија и годишни награди на најдобрите научници, кои имаат достигнувања во полето на науката во текот на изминатата година.